Да, популарни се помеѓу мажите и жените. Има разлика од големината и фигурата на тетоважите. Во зависност од тоа, нели, позиција, место и ред други работи. Све сака да тетовираат. Све зависи од, мислам, зависност на тетоважата и, нели, местото се одредува тогаш на лице место. Па нема некоја поспецифична интересна тетоважа што сум направил на женско, зашто све 90% скоро исти тетоважи ставаат. Или се цветови, или се змии, или се ружи, или се инфинити. Не знам, натписи се почесто, нема нешто поспецифично за правење. Кај жени, црно-бели се попопуларни тетоважи, пошто цветовите тие обично ги прават као dot work стил, затоа претежно тоа и прават они, текстови прават. Текстови не можеш со боја да ги правиш. Нема, мажите прават поише на колори, така да. Да, има луѓе што сакаат и по лице се цртаат. Ама многу се ретки кај нас, пошто уште, нели, малце вековите се заостанати кај нас во државичкава. Да е надвор од Македонија, да. Кај женски најчесто тетовираат бутови, раце, ребра, пошто они се помашки од нас. Ако се женски, поиздржливи се. Ние сме женски. Кој толерира поише болка? Жените толерираат 200 пати поише болка од нас. Осте ние мажите сме се коркачи. Па возрасна граница нема. Мислам, има од 18 нагоре, али тие што се помали од 18 години, со дозвола од родител, може да се истетовираат. За деца помлади од 18 години што се тетовираат и во склоп на настроењето понатака не може ништо да се упропасти тетоважата. Како и да е, дали ќе направи на 16, 17 или 18. Нема да измени ништо, нема да направи нека разлика. Освен нешто ситно, минимално контура да се поздебели за милиметар, ништо друго. Има друга структура на кожа, ама пак не смета во склоп на тетовирањето тоа. Како и да е, ние во склоп на тек на работата си ја тегнеме кожата. Осветени тетоважи? Да. Ретки се, тоа умре, беше пред 10 години, тоа више не ти става. Не им си, не стават, не се мрднати више. Нема толку заљубени. Не бе, нема. Matching tattoos прават обично, две сестри или две другарки или братучетки и тоа не стават, нели, као порано ние што, мислам, што правеле у наши генерации. Се заљубил, стел чудо. Не, ја беше она, с Богом сиромаштио. Го дознава доле, го шкртото осуден да пати.